Ovaj život su stila, naš današnja gostina je jedna pozitivna i karizmatična ličnost koja što se kojednevno da kažuva deka uspeho te plod na ljubovta, posvetenosti i trudot kon ona što go rabotite. Dr. Zlatko Mucunski, generalni menadžer na Porsche Makedonija, ke zburuvame na tema kolikava je kupovnata moć na građanite na Makedonija da se plati zadovoljstvo za prestiž i luksus koje je najdobriji od frajer vo automobilizmu ili pak kakva je automobilska industrija vo Makedonija, a i ke zburuvame za to што него го прави успешен во она што го работи. Златко Муцунски во Живот со стил оваа недела едно бизнес интервју, а тука се темите и прилозите кои што беа предведени за ова издание на Живот со стил. Ние се наоѓаме во комплексот на Порше Македонија. Автомобилите се мојата најголема љубов. Првите заработени пари беа уште за време на средното училиште, кога некој пријател на татко ми понуди да продавам деловни книги. Каква е купомната моќ да се платат задоволството за престиж и луксус кај нашите граѓани? Тоа се нашите CEO-а од страна на холдингот, значи колегите од централата. Треба да работиме на себе, да ги смениме мислите, затоа што мислата е таква што може да не води, да не однесе во еден магичен свет за кој што може би не сме ни замислиле. Дали имаме култура во собраќајот овде во Скопје? Сметам дека во секој човек лежи еден Петар Пан. Без таа детска љубопитност не можете да стигнете никаде понатаму во животот. Доктор Златко Муцунски, гостин во емисијата Живот со стил. Најнапред благодарам за тоа што одвоите време за гостување во емисијата. Ви благодарам што дојдовте. Ајде прво кажете ни како се случи да влезете во автомобилската индустрија. Бидејќи ништо во животот не е случајно и мојот влез во автомобилската индустрија секако дека не е случаен, автомобилите се мојата најголема љубов цел живот. Уште од малечок се сеќавам на малите колички кои што ми беа инспирација за понатаму. Со брендот Volkswagen и емотивно сум поврзан затоа што Голфот беше нашето семејно возило во семејството. Така што таа љубов започна пред многу години и трае се уште. Кој е најголемиот предизвик со кој што се среќавате секојдневно во вашата компанија? Би рекол дека нема ден без предизвици. Го знаете обкружувањето во кое што работиме и многу често се наоѓам јас лично помеѓу чеканот и наковалмата. Од една страна, Порше Македонија е странска инвестиција. Собствениците на капиталот, односно нашиот менеджмент во централата го бараат своето. Од друга страна, клиентите го бараат своето. Многу често двете барања се спротиставени, меѓутоа веќе 11 години фирмата Porsche Македонија функционира, тоа значи дека сме успеале да најдеме некој баланс. Спомнавте дека семено возило би било Голф, дали тоа значи и на доктор Златко дека било првиот автомобил Голф? Значи, Голфот беше семејно возило, а мојот прв автомобил беше Volkswagen Polo, затоа што од дамнешната 1994 година, веднаш по моето вработување во Асиба МГ, кај тогашниот импортер за Volkswagen, после многу кратко време добив службено возило Volkswagen Polo и во тој момент брендот ме купи за цел живот. Е, сега ќе се вратиме повторно на назад, нели за првите заработени пари или првиот хонорар, се сеќавате ли? Првите заработени пари беа уште за време на средното училиште, кога некој пријател на татко ми понуди да продавам деловни книги во текот на летото и аз посетував одредени компании, ми дадоа список со големи компании, кои што требаше да ги посетам за да им ги пласирам тие книги, инк регистри, мислам дека се вика, сеќавам до ден денес. Нормално првиот ден отидов со лето беше, со кратки панталончиња и веднаш бев така убаво замолен да ги напуштам просториите на првата компанија и од утре дента веќе бев многу пристоен, имав добар успех со продажбата. Понатаму за време на студиите ви бев колега, работев во информативната програма на
на македонската телевизија после кратко спикерско искуство и тоа беше навистина отворање на една магија која што до тој момент ја гледав од пред екраните, затоа што кога ќе проникнеш во тајните зад екраните, ќе видиш колку всушност интересна е таа професија. Вашата компанија работи со повеќе премиум бенели на возила. Како ја оценувате автомобилската индустрија? Volkswagen групацијата го има во моментот најинтересното портфолио на светот и не е случајно тоа што групацијата Volkswagen минатата година беше најдобро продаван бренд заедно како групација во светски рамки. Веќе имаме 12 брендови во портфолиото, Porsche Македонија застапува само 6. Значи Volkswagen, Audi, Skoda, Seat, Volkswagen комерцијални возила, Porsche. Понатаму доаѓаат луксузните, ултралуксузните Bentley, Lamborghini и Bugatti. Од неодамна во нашето портфолио е и брендот Ducati, еден врв во мотоциклизмот, и се разбира големите тешкаши Mani Scania, исто така се дел од портфолиото на Volkswagen групацијата. Условите за функционирање на еден автомобилски бизнис во нашата земја се, да речам, дипломатски сложени, прилично. После растот на пазарот, кој што беше евидентен до 2008 година, кога всушност се случи и најголемиот пик, дојде кризата и бројките почна вртоглаво да паѓаат во следните години, за во последните три да се стабилизираат на едно ниско ниво, меѓутоа се уште sustainable за да може да се одржува овој бизнис. Нормално, дека секоја криза не поминува сама и имате две опции. Едната е да ја ставите главата во песок и да чекате бурата да помине, а втората е да бидете креативни и да се обидете од таа криза да извлечете максимум. Затоа што во услови на криза сите слабости на една компанија прекрасно испливуваат на површината и од резултатот како ќе се справите со тие слабости ќе зависи резултатот на пазарот на крајот на криштата. Ние успеавме да го консолидираме тимот и да дозволиме кризата да не одмине со немногу големи последици. Секако главната заслуга за тоа ја има тимот на Porsche Македонија. Така. Од ова можам да сублимирам дека нели трудот, упорноста, посветеноста, па и љубовта кон работата даваат нели резултати кон она што. Мојата девиза е дека исклучиво задоволни и вработени можат да резултираат со задоволни клиенти. Ако вашите колеги не се задоволни, во тој случај односот кон клиентите ќе биде во најмала рака формален, а тоа што ние го бараме е да има една додадена вредност, да има грижа за клиентите буквално, затоа што таму каде што за многумина завршува приказната, а тоа е кога ќе му го подадеме клучот на клиентот кој што си купил ново возило, таму за нас почнува всушност една долга приказна на меѓусебно разбирање, на помош, на наоѓање во услови кога треба да се најдеме и токму заради тоа клиентите го ценат едноставно тој однос и не наградуваат со својата доверба. Така, кога доаѓа купувач нели во Porsche Македонија се интересира првично за цената или пак за предностите на возилото? Volkswagen групацијата не ги нуди најефтините брендови на пазарот, никогаш не било така, напротив, меѓутоа ние продаваме квалитет. Квалитетот, барем во западно европски услови, секогаш има своја цена и би било перпетум мобиле да се понуди германски квалитет со кинеска цена. Такво нешто не постои. Значи, цените на возилата се нешто на кое што ние многу малку можеме да влијаеме, иако во минатите години навистина се потрудивме преку креирање на соодветни пакети на опрема, за кои што добиваме бенефит од фабриките. Сето тоа го правиме за нашите клиенти, се разбира, и го олеснуваме процесот за купување на автомобили со соодветни финансиски инструменти, оперативен финансиски лизинг преку нашата сестринска фирма Porsche Leasing. На тој начин, сепак, секој може да дојде до ново возило. Ајде малку да прошетам, некој од салоните може ли? Ајде, повелете. Кога веќе не откривте тајната дека морате да го мотивирате нели работникот за да бидете успешни во тоа што го работите, колку знаете да се дружите нели меѓусебно со вашите колеги, со работници приватно надвор од компанијата? Навистина многу, затоа што со голем дел од менеджментот заедно сме веќе 11 години, а со некој од нив и повеќе од 20 години. И тоа е доволно време колегите да ви станат семејство и тие семејни односи се обидуваме навистина да ги негуваме. Заради тоа што
и семејните и другите односи многу лесно се растураат. Меѓутоа, кога се работи за конкретен проект, задача и така натаму, тука нема пријателства. Се знае дека мора да постои субординација, дека мора да стигнеме до резултатот во одреден рок. И за голема среќа тоа не се злоупотребува од страна на моите колеги. Понатаму, Porsche Македонија секоја година прави тимбилдинзи, не само за менеджментот, туку и за вработените. И тоа е еден прекрасен начин, надвор од работната атмосфера, да ги согледате афинитетите на луѓето. Некој е по-шармантен, некој е по-забавен, некој е по-повлечен. Меѓутоа, кога ќе се склопи целата слика, се прави еден навистина прекрасен тим. Затоа дека се успешни, доказ еден куп, нели, попалници, признанија, награди, благодарници за Porsche Македонија, како што рековме, 11 години во Македонија. Што особено ви е драго овде? Кога би имале, нели, можност да бирате од овие? Porsche Македонија ги има горе-долу добиено сите награди кои што можеа да се добијат воопшто на ова подневје овде. Дури имаме награди од принципалите, кои што ни се особено драги, тоа се импортери на годината. Меѓутоа, јас сепак би рекол дека најголемата предност и најголемата вредност на компанијата е тимот. Тимот е нешто што не можеш да го изложиш на витрина, тимот е нешто што клиентите го чувствуваат преку секојдневните контакти со. Тоа е менеджментот и тоа се нашите CEO-а од страна на холдингот, значи колегите од централата. Porsche 911 од секогаш бил еден од најпосакуваните автомобили за сите љубители на доброто возење. Па затоа е еден од ретките кои успеале да се задржат во производството повеќе од 50 години. Еволуирајќи низ годините, ове модел не претрпел премногу промени во дизајнот, со што го задржал својот автентичен шарм од минатото. Ако бубата е предокот, тогаш Porsche 356 се смета за татко на 911. Тој бил поширок, понизок и побрз од култниот модел на Volkswagen. Првиот Porsche 911 е произведен во 1963 година и ја поставил основата за сите следни дизајни на овој модел. Верзијата од 1974 година направила пресвртница во поглед на перформансите кои ги нуди моделот. Опремен со моќен турбомотор, Porsche 911 завршил втор на трката 24 часа Le Mans, започнувајќи ја турбоерата на овој автомобил. Наскоро потоа првите одни можеле да се забележат и по улицата, а својот наследник го чекале дури 15 години. Тоа бил моделот Porsche 964, кој многу малко се разликувал од 911 во поглед на дизајнот и перформансите. Првите вистински промени дошле во 1993 година, со мала интервенција во дизајнот на предните и задните светла. Моделот од 1996 година донел уште неколку мали измени во изгледот, но суштинската разлика меѓу него и оригиналниот 911 се состои во моторот кој требало да исполни одредени законски стандарди. Новиот дизајн од 2005 година посетува на враќање кон бубата. Денешното Porsche има поокругла форма, но доаѓа во многу повеќе варианти кои се разликуваат меѓу себе според моторот кој е вграден во нив. Ако гледам дека европски автомобил на годината е новиот Passat, ова е од 2015-та, така? Значи се наоѓаме во моментов во... Се наоѓаме во Volkswagen салонот, значи во Volkswagen царството, или како што нашиот бренд менеджер милува да каже, се наоѓаме кај мајката. Затоа што ова е основата на цела една империја во меѓувреме, која што се состои од 12 автомобилски марки. Кажете ми сега, кој е најновиот трендовски, атрактивен, софистициран? Веќе разговаравме за куповната моќ на нашето население и тука имаме една многу чудна појава, а тоа е, барем во обкружувањето од Словенија до Македонија со сите околни земји, најдобро продавани автомобили кај нашите колеги се автомобилите од класата на Polo. За минатата година најдобро продаван автомобил во Македонија беше новиот Passat. Така што се наоѓаме во една
тешка за објаснување ситуација, дури и кога принципалите ќе не прашаат, меѓутоа тоа се должи прецена, животниот стандард и куповната моќ на населението и фактот што пазарот е стабилно низок, затоа што ако пазарот нагло експандира, во тој случај нормално дека автомобилите од класата на Golf или Polo ќе бидат многу попродавани. Одиме во една друга класа, Porsche, мојата омилена, не знам кому не му е, нели? Па ќе разговараме и таму за тој луксус и престиж. Колку е добро да се има, може? Повелете, со задоволство. И кога веќе сме во салонот на Porsche, каква е куповната моќ да се платат задоволството за престиж и луксус кај нашите граѓани? Се работи за премиум сегмент, значи за висок премиум сегмент, по рамките на кои се разбира, ние продаваме околу 50-тина Porsche возила во текот на годината. Таа бројка не е голема и нормално дека во секоја земја постојат барем 50 клиенти кои што можат да си дозволат еден ваков луксус. Тоа што јас ги советувам и моите пријатели и моите клиенти со кои што сум во контакт е дека ако веќе успеале да заработат, не треба задоволството да го одложуваат. Тоа значи дека сте заработиле сега, животот е навистина краток и приуштете си го задоволството сега, во овој момент, кога тоа навистина ќе ви причинува задоволство. Затоа што на 80 години ќе имате многу пари, меѓутоа ќе немате се што е потребно за да возите еден ваков убавец. Ако ништо друго, ќе немате возачка дозвола. Кој е вашиот херој од автомобилите? Во кој автомобил најмногу се огледувате? Може би во тоа што следно ќе го возиме? Имам навистина неколку херои во рамките на сите овие брендови кои што ги застапуваме. Меѓутоа, најмногу ме пленат спортските автомобили на Porsche, кои што многу често сме поканети да ги возиме на тркачките патики широм светот, затоа што Porsche е токму тоа. И кога веќе почнавме да го презентираме брендот овде, моравме да се заразиме и со така наречениот DNA на брендот, а тоа е Porsche припаѓа на тркачките патики. Таму е роден, таму суверено владее и секако дека тоа што е сега улична верзија на тие автомобили не исполнува со прекрасно чувство кога можеме да ги возиме, дури SUV сегментот, значи Cayenne-от е бестселер во својата класа и причинува исклучително големо задоволство да се управа. Ова е нашиот најнов убавец во Audi гамата, Audi Q5, што туку пристигна во текот на минатите две недели. И се работи за најпродаваното возило на Audi на македонскиот пазар. Со своите прекрасни компактни димензии, одлични решенија во внатрешноста, ова возило навистина суверено владее со пазарот на SUV во премиум сегментот во државата. Возилото доби нови агрегати, нов инфотеймент систем, нова електроника, ново подвозје и навистина е прекрасно да се управува едно вакво возило. Ете, можеме да се пофалиме на едно убаво и пријатно возење со Porsche Cayenne, со генералниот менеджер на Porsche Македонија, доктор Златко Муцунски. Уживањето е навистина пријатно, како што рековме. За почеток морам да прашам дали имаме култура во собраќајот овде во Скопје? Културата е нешто што мора да се гради. Тоа од најрана возраст, затоа ние направивме со Републичкиот совет за безбедност во собраќајот веќе една помош во едукацијата на кадри, на младите, значи, понатаму во рамките на секој Open Day кој што го организираме, имаме задолжително едно сообраќајно катче и сметам дека во училиштата сообраќајната култура и сообраќајното воспитување мора да биде многу позастапена од тоа што е денес. Пред се заради безбедност на децата, додека се деца, понатаму додека возат велосипеди и утре кога ќе бидат возачи, затоа што
која ќе наполнат 18 години или 19, веќе ќе биде предоцна да им вдахнете сообраќајна култура. Така. И сега надвер од оно што го работите во Порше Македонија, ајде малку приватно, имате ли време за себе поточно? Како изгледа еден ваш неработен или како изгледа еден ваш слободен ден? Имате ли слободен ден воопшто погледнато? Веројатно. Многу ретко, меѓутоа не се жалам. Навистина, еден убав неделен ден нормално резултира со малку подолго спиење кога сум во можност, па појадок со семејството, ако е убаво времето, задолжително излегуваме надвор од градот, дали се тоа околните планини или на Маврово зимно време, во Охрид летно време. Сакаме да бидеме надвор од дома заради тоа што тоа не исполнува едноставно сите. И нормално, тука се неизбежните кафиња, ручеци, вечери со пријателите. Тоа ме исполнува и навистина не се жалам што немам многу слободно време. Инако една стара поговорка вели најголемиот човек го зачувал детето во себе. Колку вие си го негувате детето во себе? Колку сметате дека сте близко од детскиот сон или далеко од детскиот сон? Сметам дека во секој човек лежи еден Петар Пан, еден малиот принц и така натаму и треба да му дозволите на тоа дете во вас од време на време да се разбуди, да се протегне и да се искаже. На моменти сум се уште навистина големо дете, меѓутоа и тоа ми исполнува, затоа што ако ништо друго, без таа детска љубопитност не можете да стигнете никаде понатаму во животот. Детето во себе понекогаш ви е отежнувачки фактор, меѓутоа некогаш многу помага. Еве, например, делото Малиот принц од Екзипери е една прекрасна менеджмент лектира, која што е наменета за деца од не знам кој оделение, а ја учат професионалци кои што учат и студираат менеджмент. Значи, детето во себе е супер и не треба да се гаси, токму заради тоа понекогаш кога имаме разни дискусии со моите деца, ќе се фатам во замката дека сакам детето во нив да го смирам, што секако не е добро. Ваши страсти кои се? Јас го користам секој слободен миг, една голема страст ми е спортувањето, фитнесот, затоа што сметам дека тоа го расчистува и умот и придонесува за едно благопријатно расположение, се лачат убави хормони, едноставно ми е убаво после спорт. Сакам велосипед во текот на пролет лето, од минатата година си купив и мотор, така што сега станав и тазе моторџија. И во принцип тоа се работите кои што ми се страсти. Сакам нормално да си седнам со пријателите, многу често знаеме да правиме детски глупости, кои што слики не смеат да излезат никаде, се разбира, затоа што никој нема да не разбере. Сакам убава храна, сакам убаво вино, едноставно го сакам животот. Така, освен тоа што сте успешни во оно што го работите, сте и посветен родител. Родител на 4 деца, така? Така е. Колку наоѓате време? Еве, како ги усогласувате оние семени обврски кон домот, со работата? Успевате ли? За жал, тоа е баланс кој што секој од нас се труди да го направи што подобро во животот, меѓутоа некако имам чувство дека работата сепак натежнува на тој таз на животот. Меѓутоа се обидувам да им бидам на моите деца ментор, коуч. А постојат два вида за градење авторитет. Едниот е авторитет на сила, јас сум ти татко и ќе ме слушаш, а вториот е авторитет со личен пример. И јас се обидувам со личен пример да им доловам зашто нешто е добро, зашто нешто не е толку добро, на што повеќе да се ориентираат и фокусираат. Меѓутоа, сметам дека изградив самостојни личности, иако се уште не се полнолетни сите, самостојни личности со морални вредности кои што можат да се справат со предизвиците на секојдневниот живот. И веројатно тоа е рецептот за секој родител да успее, и ако знаете дека родителството е најтешката задача на светот, затоа што не постои упатство за употреба. Секој случај е индивидуален, секое дете е различно и треба да им се најдете кога им требате, навистина. Меѓутоа, не да ги завршувате нивните обврски, туку да им помогнете сами како да си ги решат задачите. Важноста на здравата врска помеѓу таткото и детето е огромна и со ништо не може да се замени. За разлика од минатото кога исклучиво се нагласуваше важноста на развивањето на односот помеѓу мајката и детето, сега се повеќе се обрнува внимание и се испитува комплексноста на улогата на таткото во животот на детето.
Резултатите од испитувањата покажуваат дека важноста на таткото е многу поголема од тоа што се мислеше. Татковството е еден комплексен феномен со огромни последици врз емотивниот и интелектуалниот развој на детето. Врската помеѓу детето и таткото има фундаментална важност за правилниот развој на детето. Отсутството на таткото може да биде сериозен проблем. Децата кои живеат без татковци покажуваат помала способност да формираат здрави емотивни односи. Децата со лоши односи со таткото покажуваат и послаб успех во образованието. Ефектите од татко-дете односите се протегаат и во зрелата возраст. Луѓето кои имале позитивен однос со нивните татковци имаат поголеми изгледи дека ќе формираат здрави интимни врски и ќе имаат помалку проблеми во развивањето на истите. Оние луѓе пак кои имале понеквалитетни врски со таткото имаат повеќе проблеми при формирање на интимни врски, како и потешкоти при нивното одржување, и покажуваат значително повеќе проблеми при адаптирањето на новите социјални услови. Ако навистина сте упорни во животот, нови истражувања вели дека треба да му се заблагодарите на вашиот татко. Резултатите покажале дека татковците кои практикувале авторитетно родителство, им пружале љубов на своите деца, им давале можност да бидат независни и ја потенцирале одговорноста. Поверојатно било да има деца кои ја совладале уметноста на упорноста, што резултирало со подобар успех на училиште и помала вмешаност во инциденти предизвикани од лошо однесување. Од друга страна, родителите кои воспитувале со сила, односно со строгост и казни, имале помалку упорни деца. Истражувачите се убедени дека татковците се навистина важни и во градењето на самодовербата кај децата. Кога сме веќе кај семејните обврски и домот, зашто е одговорен Златко во домот, а зашто е одговорна неговата сопруга Искра? Немаме некои традиционални поделби на работите напишани на хартија, едноставно секој се труди да помогне во домот во рамките на своите можности. Во принцип, мои се по дефолт одржувањето на домот во поглед на функционирањето на целокупната техника, координација на разни мајстори кои што треба да не посетат. И тоа е некако природно си го земав за себе, а за останатото е работа на договори кој што може да помогне повеќе. Така, се обидувам и децата да ги вклучиме, заради тоа што не треба да растат како паразити, туку треба да бидат свесни дека во животот постојат обврски, не само привилегии. Имаме вечна тема, секогаш дилема, нели како да успешен брак или рецепт за среќен брак или хармонија во бракот. Публиката би сакала да знае како ви е до хармонија во вашиот брак. Кој е клучот? Предпоставувам не сакате да слушнете клише како да хармонија, разбирање и така натаму, се е прекрасно, сонцето сјае секој ден. И ние сме среќни. До никаква хармонија во бракот може да се стигне според мене само на еден начин. А тоа е дека сопружниците или брачните другари треба да се согласат дека нема во се да се согласуваат. И ако стартуваме од таму, веќе многу полесно ќе ни биде сите други предизвици да ги сватиме. Затоа што тие две индивидуи имале свој живот и пред бракот, и не треба никој да пати во бракот. Значи, треба со сите свои доблести, меѓутоа и мани, да се влезе во бракот, и никој да не биде оштетен од целата приказна. Значи, да се прифати другата личност со сите доблести и со сите недостатоци кои што сите ние нормално дека ги имаме. А сега Живот со стил ме носи на промоција на книгата 333 афирмации од Катерина Ангеловска. Оваа мала збирка од 333 афирмации е за секој што ја прифати идејата дека во него лежи моќта за се што сака да создаде. Ако верувате дека можете да го постигнете невозможното, и тоа благодарение на собствените потенцијали, тогаш ве очекуваат магични награди. Пораката е дека сме најдобра верзија ние секако од себе. Пораката е да работиме на себе, затоа што личниот развој е порадок на денешницата. И ако сакаме огромен успех, ако сакаме планетарен успех, и ако сакаме да создадеме реалност кој што посакуваме, треба да работиме на себе, да ги смениме мислите, затоа што мислата е таа која што може да не води, да не однесе во еден магичен свет за кој што може би не сме ни замислила. И овие 333 афирмации се моја, моје дело, јас ги имам собирано низ години наназад,
и сега одлучив скоро пред година дена да ги ставам на хартија и да ги поделам и споделам со сите во македонската јавност, затоа што заслужуваме сите да бидеме и да живееме живот онако како што посакуваме. Каде може да се најде ова? Да, издавачка куќа е Publisher и книгите може да се најдат во книжарница 3. Така. Да. Фокусирани сме во моментов нели на поето превенче. Да. 333 апримации, што е следно од Катерина Келос? Следно, имаме проекти, веќе наредна недела патувам за Дојран, преку Knowledge Center се организира обука за млади предприемачи, каде што ќе бидам јас еден од предавачите, 4-5 дена ќе трае, потоа заминувам за Загреб, на конгрес, на регионален конгрес за жени предприемачи, ќе бидам говорник таму, и после се дуваат работилници, индивидуални сесии и прекрасна година следува. Така, да. Ќе завршиме уште еднаш дека ова мала збирка од 333 апримации за секој што ја прифаќа идејата дека во него лежи моќта за се што сака да се осади, мислам дека да. Доволна мотивација за да бидат дел токму од ова мало збирче што би се рекло. Ти благодарам уште еднаш. Ви благодарам уште еднаш и јас. Сите се сеќаваме на својот прв дом. На моментите поминати со мама во кујната. И како да беше вчера кога правевме детски лудории. Се сеќаваме на својот шести роден ден. На нештата кои не сакавме да ги делиме со никого. И на моментите поминати со оние што ги сакаме. Свет на вкусови. Витаминка. Wedding Weekend, единствен македонски сајм за венчавки, од 17 до 19 март, хотел Александар Палас, по седми пат, во организација на интернет магазинот во belo.mk. Wedding Weekend. Adora Flatiron во срцето на Скопје и Adora Diamond Garden во Скопски Карпуш Тавталиќе. Станови и деловни простори со иновативен стил и префирен дизайн. Природна светлина, свеж воздух, зеленило, дрво, камен и амбиентално осветлување. Светски квалитет на домување по македонски цени. Почнувајќи од 1150 евра со вклучено ДДВ и најповолни каматни стапки од 2,9%. Adora Engineering, 14 години докажано најдобри. Традиција од 1928 година. Охридски бисер Филеви. Златко Муцунски, генерален менеджер на Порше Македонија, секогаш забележан по добриот стил на облекување. Комплименти од публиката на Живот со стил. Морам да кажам, која е тајната на добриот изглед? Имате ли можеби моден советник? Како ги бирате прчињата каде одите во шопинг? Ајде нешто околу тоа. Разбира дека немам моден советник. Mm-hmm. Би рекол не сум толку забеган, вака условно речено. Меѓутоа имам потреба од индивидуалност. Значи, тоа што е мејнстрим не се вклопува во мојот мајндсет. Некако ниту во поглед на облекување, ниту во поглед на размислување. И кога ќе се спознаете себе си, тогаш ќе ја цените вашата индивидуалност во секој поглед, и во поглед на размислувањето, и во поглед на облекувањето. Го носам тоа што ми се допаѓа. Значи, треба нешто на вистина да ми се допадне, за да можам да си го облечам. А сега ќе признаам дека шопингот го правам во главном за време на моите патувања во странство. Оти немате време вака, слободно. Нема време, на вистина. И може би подобар избор имате надвор. Праша го зле, знаеш таа продавница? Не ја знам. Не заради тоа што сум арогантен, туку заради тоа што навистина немам време овде, времето да го трошам за шопинг. Така.
Кажете ни од кого ја добивте најголемата животна лекција? Пак ќе ве навратам на најголемата лекција. Што го имате постигната? Најголемата лекција дефинитивно ја добив од животот. Од животот, може би таа животна непредвидливост, неизвестност. Од животот со сите свои предизвици, секојдневни. Од животот кој што казнува, од животот кој што наградува. Меѓутоа, тоа што се обидувам лично е да бидам промената што сакам да ја видам. Заради тоа што, знаете, уште Дарвин открил дека не преживуваат најсилните, туку тие што умеат најдобро да се прилагодат на нештата. И животот е прекрасно училиште, секому му го препорачувам. Пред самиот крај на емисијата «Живот со стил» се од доктор Златко Муцунски, 11 години овде во Македонија, присутни нели, со Порше Македонија. Кој е најголемен успех според вас во досегашното работење? Веќе ви реков дека Порше Македонија горе-долу ги ожнеа сите награди кои што можеше да ги добие и овде, и во европски рамки. И се уште сметам дека најголемиот успех за компанијата е тимот на компанијата. Тимот е нешто кое што останува, тимот е нешто кое што ја обезбедува на компанијата долгорочно да функционира. И ако се работи за тим кој што помеѓу себе е сплотен, како што сметам дека е нашиот, тогаш и на радоста и нема крај, и на мојата како менеджер, и на клиентите се разбира. За крај, ваш рецепт за среќен и успешен живот имате ли? Кој би бил? Немам. Меѓутоа, треба да се живее сонот. Сите ние имаме свој соништа, повторно поврзано со детското во себе. И ако тој сон кој што сте си го имале, успеете да го отсонувате, во тој случај сметам дека ќе имате еден успешен и среќен живот. Благодарам уште еднаш за одвоеното време во «Живот со стил» и со нови успеси и предизвици, нели се гледаме во следна прилика. И благодарам и вам.